Ротавирусна вакцина во нашата земја, во редовниот календар, ја воведовме во 2019 година. Ротавирусот е еден од најчестите предизвикувачи на проливи кај доенчињата и малите деца. И сите, нема родител кој што не е искусил пролив кај неговото дете предизвикано од ротавирусот. Пак ја речам, возраста е таа која што е карактеристична и во тој период може да даде тешки проливи со дехидрирање на детето. Често пати имаат потреба од болничко лекување. За жал, може тие промени што настануваат во организмот во тек на проливот да доведе до оштетување на мозочето и до лош исход. Така да, затоа е важно да се прима оваа вакцина. Вакцината карактеристична што се дава во три дози, таа што сега ја имаме е петовалентна, што значи дека штити за пете најчести типови соеви на ротавирусот кои што предизвикуваат гастроентероколит во детска возраст. Карактеристична што се дава само во доенечкиот период, значи треба да се започне со оваа вакцина до негде до 15-та недела возраст на детето и да заврши негде до 24-та недела. Многу родители поради немарност, поради тоа што не се јавуваат, да речам, согласно календарот на двомесечна возраст за имунизација, ја пропуштаат оваа вакцина. Ке се јават на 3-4 месеци и едноставно детето, ако не почне да ја прима првата доза, останува невакцинирано. Прележувањето на ротавирусниот ентероколит не е причина да не се прими вакцината. Затоа што, оно што реков, има многу соеви кои што предизвикуваат ротавирус и да прележало дете, доенчето, ротавирусен ентероколит, тоа е заштитено, да речеме, од тој еден сој. Меѓутоа, оваа вакцина штити од петте најчести соеви кои што предизвикуваат, во 94% од проливите се докажуваат тие причинители, тие соеви на ротавирусот. Се дава преку уста, така да се опишуваат некои несакани, може и самата вакцина да предизвика лесен пролив и повраќање, меѓутоа тоа се транзиторни симптоми кои што поминуваат после недела дена и не остават никакви последици по здравјето на детето.